За наредната учебна година, Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ најавува проширување на стручните паралелки. Имено, начелно се планира отварање на паралелка за фитофармација за учениците кои ќе сакаат да изучуваат оваа профилактика. А оваа година мислиме дека ќе има некои нови измени во сите, посебно во земјоделската струка. Тука ќе имаме фитофармација, а се надевам дека и во другите ќе имам, сѐ уште не се изработени програмите, но се надевам дека ќе имаме и некои други промени. „Димитар Влахов“ во изминатите години напредуваше во насока на нови струки кои генерираат професии и паралелно стануваат сѐ попримамливи на пазарот на трудот. Георгиев вели дека е задоволен од бројот на учениците запишани во училиште и напредокот во развојот на целото училиште, кое опстојува до денес 72 години. Нашето училиште опстојува долго време, успешно се носи со сите струки, прехрамбена, земјоделска и медицинска. Во сите овие области ние имаме многу успеси, како во градот Струмица, општината и на ниво во Републиката. Имаме излезено многу кадар по сите струки. Денес ова училиште со пригодна манифестација која подготвија учениците го одбележаа патрониот празник, а синдикатот заедно со училиштето им одадоа почит на вработените за нивното јубилејно работење.